Изборот на Слободан Трендафиловски за претседател на Сојузот на синдикати на Македонија е незаконит и нелегитимен, изјави денеска некогашниот претседател Живко Митревски, отварајќи простор за несогласувања, а можеби и војна во синдикатот. Неверојатно е што за прв пат во историјата на Сојузот на синдикатите на Македонија во рок од 4-5 дена се свикува конгрес, надвор од статутот, без соодветна постапка, каде што се предвидува скоро двомесечна постапка за предлагање на кандидати, за предлагање на членови на органи и тела, за предлагање на совет на надзорен одбор, но иронијата пак понатаму продолжува и тешката измама и заблуда, со тоа што се бира само претседател, наводно господинот Слободан Трендафилов, со исфрлање и на останати некои си кандидатури. Ова според Митревски е многу сериозен проблем и во прашање го доведува потпишувањето на актите од социјалниот договор. Станува збор, значи, за многу сериозен проблем кој го доведува во прашање цел социјален дијалог и го воведува цело потпишување на сите овие акти кои треба да ги потпишува репрезентативниот синдикат, а со оглед на тоа што очигледно се прекршени сите статутарни обврски, сите акти кои се донесени од господинот таканаречен претседател на ССМ се нелегитимни и не можат да се сметаат да бидат соодветни и да предизвикуваат правни дејствија. Поради ова, Митревски го повикува Министерството за труд и социјална политика да го поништи изборот, нагласувајќи дека ЕУ претставници и други институции бараат неговото враќање од функцијата, од кој тој нагласува дека бил незаконски сменет пред 5 години. Од Сојузот на синдикати на Македонија не ја коментираа денешната изјава на Митревски.